првата реконструирана фасада во Карпаш е ова, позади нас, на оваа зграда, без разлика колку некој ја омаловажува, оваа зграда е реконструирана со дупло помалку пари од сите оние фасади за кои господинот Јакимовски трошеше пари за време на својот мандат во Карпаш, може да ги извади фактурите и може во тоа да се убедите. Сакам да ви кажам дека во мојот мандат имам намера да продолжам со реконструкција на фасадите онака како што започнав, да ги трошиме парите домакински одговорно на граѓаните. Се работи за нешто што во соработка со градот Скопје први го направивме тука во Карпош, и манирот на собирање на контрапротестанти е манир добро познат на ВМРО-ДПМНЕ кој на никого нема да му донесе среќа. Луѓето не треба да ги манипулираат. Би сакал уште еднаш да напоменам во оваа прилика дека имаме намера да продолжиме со реконструкција на крововите, особено на азбестните кровови, само за напомена. Во Карпош има две градинки кои се уште се со азбестни кровови. Тоа се градинките во Влае и во Тафталиже. Таа наша активност ќе ја продолжиме. Имаме намера да вршиме реконструкција на подземните простори, на гаражите, бидејќи тие се тотално запуштени. Тоа е намера да ја реализираме целосно во нашиот мандат, да ги осветлиме, да ги исчистиме, да ги направиме онака како што треба да бидат, бидејќи тоа е во интерес на граѓаните на општина Карпаш. Би сакал на крајот да кажам дека ги осудувам сите оние графити, погрдни пароли кои се испишани за моите против кандидати во Карпаш. Без разлика колку голем е револтот од одредени нивни постапки, не може општото добро да биде нешто што ќе биде изложено на оштетување без разлика на револтот и без разлика на сето тоа што граѓаните го чувствуваат. И да ви најавам дека во текот на мојот мандат ќе ги реконструираме и овие фасади кои на таков начин од неодговорно однесување на поединци се оштетени.